Денеска православните христијани го празнуваат христијанскиот празник посветен на светиот великомаченик Ѓорги. По тој повод православниот црковен храм во Кочани со низа активности го одбележа овој голем христијански празник. Вчера вечер се одржа вечерна богослужба на која присуствуваа голем број верници. Литургијата ја служеа свештеници од Кочанското архиерейско намесништво, а по завршувањето на литургијата на сите верници им се делеше посна вечера за здравје. Денес кога го чествуваме споменот на светиот великомаченик Ѓорги Зимски, како што го нарекуваат, нели, нашите верници во овие краишта, односно и споменот на светиот Олимпи Столпник и споменот на возобновување на храмот на свети великомаченик Ѓорги. Традиционално секоја година, така и ова, значи, се отслужи вечерно богослужение, кое е, како што можете да гледате, во присуство на голем број верници. Значи, после вечерната се послужи вечерата на љубовта, односно сите верници кои што присуствуваа на вечерната молитва и оние кои што дојдоа покасно, нели, храмот е отворен за сите, им беше поделен од празничниот ручек. Само да напоменам дека според некои историски податоци што ги имаме, голема е веројатност и се претпоставува дека токму на овој ден е осветен храмот, посветен, нели, на светиот великомаченик Ѓорги, па затоа култот така опстанал и го, нели, негуваме до ден денес, се надеваме и во иднина. Верниците редовно секоја година доаѓаат на овој ден да се помолат за здравје, бидејќи меѓу народот се вели дека ова е празник на животот. Свети Ѓорги Босен на црквата е рамото, како да го кажам тоа. Пости се. Што се прави? Вечера дават, тоа е за црквата, за убаво, за се. Кој може, нека дојде. На овај ден славуваме, вечера се дават. Што друго да ви кажам? Да, оваа ми е пета година. Кога доаѓам. За здравје идеме сите, секој ќе запали. Господ здравје, Свети Ѓорги. Утрово во православниот храм Свети Великомаченик Ѓорги се одржа утрена божествена литургија на која чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион. Најнапред би сакал да им го честитам на сите православни верници празникот, посветен на светиот маченик Ѓорги и на светиот Алимпије Столпник. Овие два светилника, Божји угодници, едниот маченик, вториот подвижник, придонесоа за верата Христова, ја исповедаа верата Христова, а денеска ние од нив црпиме помош и благодат, односно имаме молитвени застапници пред престолот Божји. Ги молиме нив и сите свети, Мајката Божја, да не чуват и да не пазат, да не закрилуват и да не водат по патот на вечноста. Голем дел од верниците на овој ден имаат семејна слава или оние кои го носат името Ѓоргија, Ѓуро, Ѓурѓа, Ѓоре, слават име.